Утре во рамки на вонредното четврто коло на втората лига, екипата на Башкими на домашен терен ке се соочи со Струмичка Беласица, во дуелот каде домашниот тим е голем фаворит за трите бодови. Башкими во новата сезона сака атак на местата кои водат во прва лига. Освојувачот на купот на Македонија сезона 2004-2005 има скоро 3 победи и само еден пораз, максимално мотивиран против Струмичката фудбалска гордост, а такова на нови 3 бода и можност да се искачи на врвот од табелата, бидејќи има само бод негатив во дечки екипи. Беласица не ја започна зоната како што посакува, тргна со пораз и нанежа 3 последователни ремија, а во Куманово ќе има повеќе од тешко гостување. Правдата во Куманово ќе ја дели Бенјамин Кереми, а преносот на спортскиот канал Ебнет Спорт ќе започне во 15 часот.